Се колнам во името на Бога, честа и татковината, дека ќе служам верно и чесно за слободата на Македонија. Ќе ги исполнувам безусловно повелбите и наредбите на организацијата за доброто на татковината. Ако и напакостам со нешто на организацијата, или ако ги предадам доверените тајни, готов сум да бидам казнет со кама или револвер, за потврда на кое што ги бакнувам. Амин. Македонската жена во најмрачните периоди од историјата на својот народ не останала пасивен посматрач и резигниран макотрпник, туку несебично и самопожртвувано се нагрбувала со дел од тешкиот товар на таа историја. Во илинденскиот период, Македонката станува верен и доследен соработник на организацијата, станува јатак, станува хранител и негователка на комитите, станува активен и смел конспиратор, а нееднаш и неретко зима и пушка в рака и крстари со четите рамо до рамо со мажот востаник. Имињата на Румена, на Сребра, на Сирма Војвода станаа легенда во низата легенди од Илинденската епопеја. Овој пат го свртуваме вниманието кон таа наша македонска жена, што претставува еден од столбовите во богатата градба на нашето историско минато. Зошто, бабо, си расторвела ти од кајчината, ами пушки? Од кајчиноите? Аха, пушките. Расторвев черко, зашо ни требеа, зашо Турчин не караше верата, душата, не не оставаше да оиме на нива рат, во ози рат да не оиме. Од Турци имавме страв. Баба кој ќе одеше некаде вакаја. По чоршче поминуваше. Што ми е прозгора. А на сонците им ѓаурко. Што носиш, мој, шамијата така? Очите ме болат, така, очите ме болат. На кој си му помагала ти, ами, ко била војната? На кој си му помагала? На нашите му помагав јас. На четниците, на војводите. Ама зошто кај тебе тие идаја? Ам кај Леводемор биле, секој вера немаше. Јас бев вредна, јака, може све да му стора. Секој не може да стори. Ти многу дена таму ги чуваше, бабо? Ти многу дена таму ги чуваше кај тебе? Ам, многу дена, едни ќе дојдеа, други ќе си одеа. Така беше, море би. Го носеа оружје, муниција. Оружјето го носеа во рогузи, вака, завијани, натре. Пак муниција, револвери, пак во кошој, згора во кошојте, кромиди кладени. Заш кромиди кладени? Ами, Турците да не видат револверите, оружјето, ам како. А Турци беа и тие што носеа. Ко му реков јас на Турчинот еден: „Море памукло, албански не знаете да рече. Верата, бре, ја предаде ти пустина“, му реков. Довде ми дојде веќе. Во мрацу да ена. „Е, верата ја дадов“, рече, „ама за вакви.“ Видеа некој, ами да ви ја претресвет куќата, да видат шо имате, шо имате. Како не, море биле, и да Турци, полно Турци, да. Ќе се наполнеше куќата со Турци. Ќе не И тие, бабо, ако ви најдеа нешто, ќе ви го земеа. Ма ако не најде, ќе не заколеа, не ќе не земе туку. И ќе ви го земеа? И ќе го земе, и ќе не заколеа нас. И како? Ама заш, бабо, вие гледаја куќата и така. И бара комитите. Да се тука скријани. Да се скријани. А вие не ги криевте, бабо? И криевме, туку Ситион не вардеше нас. Бабо, а комитите, ами не беа тие, ами од други земји, ами од кај нас тие комитите беа? Околи Охридска беа биле. Од Ресен, од Преспа, од Дебар. А во други земји, ами во други земји пак имаше комити? Имаше и тамо комити. Битола имаше. Скопје имаше. И кај вас имаше? По селата секаде имаше. И кај нас имаше. И вие, бабо, ги криевте некои работи, некои убави ќебиња ами во некои дупки? Не бара ќебиња биле. Што бара тие? Мажи бара и писма и. А вие криевте негдека во некои дупки мажи или не? Во дупки не се крија, во друго се крија тие. Комитите се бијале? Комитите? Со некои, со Турците се бијале комитите? Се бијам како? Зашо да е комитите, за да се бие? Зашо комити, бабо, тие се викаја? Зашо? Името така му беше кладено ними, комити ги викат. Пак сега партизани викат. Тога комити вика. А бабо, ти си била негдека, си се бијала ти со некој, со Турци, некој си ги... Се бив кани од ќерко. На еден... Како ги биеше? Кога удив првиот, бев девојка уште, не бев мажена. Колку години имаше? Бев 19 години, 20, така. Е? Јас имав во племната уште седум матки, не беа кренати тие. А племната, ќерко, послани здола мартините, згора слама многу фрлавме, на сламата имавме и бремина, щити, платки, вика, фрлени така. Дојде еден Турчин, од мен бега брат ми, не го знам пустото име него, од брат ми го знам. Со четворица друзи, со чум, во неделя беше. И слегол во колијата. Башчите беа кај излега вака. Во колијата и тој преку џиздој, преку на вратничето го открои вака. Јас ручекот го имав направено дома, како сега знам. Месо со спанач, праено и настарна вака. Тога огништа беа, двете гленчина настарна и ја заклучи вратава, реков, ќе одам кај стрикој ми. Одам кај стрикој ми, првава врата затворена однатре, вторава затворена, третава затворена, четвртава затворена, петтава затворена. Натре биле Турците? Не. Стрини ми беа сите. Тие виделе Турците оти идат и тие си се затвориле однатре. И јас сега се вращам назад, да си одам. Тук тој вратата ја откорчи од башчата една и вака ми се испре. Дај, море, рече, клучот од племната. И му викам јас: Клуч немам, јас бев кај вујка ми. Сега дојдов, мајка ми, стрико ми беа Свети Климент црков и не се дојдени. Мо дај клучот. Абе, немам клуч јас. Не разбериш, му велам, турски не знам. Нашенски ти зборувам. Дај, рече, оти ќе бацам. Кого ќе бациш, бре, реков ти? Мо ќе бацам и друго ќе правам. И јас, ова е еден, ако ве мамам. И земја да ме не прибери. Во мазгалите, напред, во џиздоите, вака окај, за во ќералите да му се пули. И ја зедов та тулата, нареков Со тула, бабо, го удри ти? Да ме бациш и ова коскава, одесно, ова. Ова наполу вака. Како некој овен да беше заклан, така фрлаше крвта. А, вика тој по турски на Турците. Низ него јас праугаре, се скрив во една куќа угаре. Дојдо тие го крена, на болница право. Ај на болница го однесо. Дојдо прво кај жените. Баба Марија дојде и Сан Андоница. Шо преш, му рече? Јас не им кажам ними биле. Ич. Не им кажа ти? Не им кажав со Турчинот шо направи. Ево, реков, ручекот ќе јадат, ќе слезат долу и ходи пущателина да се напијат вода. Три крави имавме. Кој? Кој да се напијат вода? Телината. Телчина имавме, мали. Три. Малечки? Малечки. И јас ова го зборувам, слегов долу, стасал од тетка Иванка, татко е. Тој тогаш жив беше? Жив беше. Кај е, рече, Славка? Ојде телината да ѝ пушчит вода. Ај викните ја овде. А тој на дуќан ко ошол од црков, од мен го чекал, брат му тој шо го бив. Андон кај беше? Свети Климент црков бил. Жените кај се и тие таму своите луѓе си. Брат му кој што му казал, кој што му велев јас на брата му. Ами сега ќе те опита нешто. Момичката твоја брата ми го удрила. Од ова јас не знам. Прав си, му рекол, брат ми кој што ми кажуваше, ти си прав. Момичката така му велела ту. Не е тука, црков беше. Ам тебе што ти рекол татко ти за тоа? Ам татко немав јас. Кај ти беше татко? Умрен. Тој колку години имаше ко умрел? 2 години сум била јас, ко умрел татко ми. А тој колку години имал? Кој? Татко ти. Е, татко ми, кој 50, кој колку бил. И ќе те молам, му рекол, на верата да не умриш, кардаш, ќе опиташ момичката. За ово што го би брата ми. За ово што удрен, не и то удрен, тешко е. Болница е право. И стрико ми дојде, ме побара мене. Ама насмеен. Дошол. Герој направив јас. Јунатство. Не му дадов клуч да баси и да бара. И мајка ми рекла, долу на пелина му дад. Викни ја горе, дојдов горе јас. Влегов во вратата и ми се смеи тој. Више, ко се смееше, мене ми текна. Ева, бре, Биро, рече, 19 години, бе, и 20 може да има. Како тебе да те земам јас овде наскут, така ме зеде тој. И? Олка жена. Биро, рече, ќе те опитам нешто. Опитај ме, брате, стрико не викавме ние, брате. Рече, кој го удри, рече, од мене брата му? Ама јас сум се сторила веќе крст, црвена. Тога имавме срам, не ко сега. А јас, брате, го удрив. Зошто го удри, бе, Биро? Ми бараше клуч, реков, од премната. Јас му реков, немам. Сега дојдов од кај вујко ми, жените се црков се тиклинев, и стрико ми се тиклинев. Така му рече, така му реков. А бе, Биро, рече, ами, за клучот, рече, го удри ти? Не, реков, за клучот. Рече, дај да те бацам. Со срам јас. Моли збор ви, рече, немај срам. Немај срам, рече, пред мене. И рече, и друго ќе ти правам. И јас тога ја зедов тубата од мрзгалот и го удрив, ова коскава му искрши. Ево ова коска. Ова вака, расцепена све. Ко зеде тој така да ме гушка. Да ме љуби, како дете мало да ме баци. А, Биро, рече, зашо те кладов, рече, јас во ово да играш ти? Зашо си способна, рече. Секој не може, рече, ова да остори. Така било. Седне еден други пак, дамкаџија беше. И него ти, бабо, си го удрила, не? Дамкаџијата идеше повеќе пати, бараше шчици нешто. Ама тога нарочито беше дојден тој. Имавме ние, може 17, 18 марпини, вака наредени во племната. Шо е тоа марпини, бабо? Оние пушчини. И згора слама, пера може. Над ними си стоја овие платчици шо имаме. Држевме по 16, 20 бремина. Максус за тоа стоја. Лозинки, бабо, тие се? Не, шчици се, не се лозинки. И јас кладев да излезам и се качев горе. Во една рака пенџера со млеко, во другава сафа со две ока. Шо е тоа ока? Млеко? Кило млеко, млеко. И кога ги оставам вака на долапот, долап со долап од стрика ми каршија. Буфтет, ама се познат неубо буфтење. Јас бам, ги оставив веднаш тие. Што мори? Турчин ќе влезе племна. А Турчин влезе племна. Од врата излегнеме, амбарот е овдека. Меѓу амбарот вака стоеше древото, што тргавме жито на воденчарот. Дрвото е со мене. Боса долу. Не го опитвам сега него, данк. Го удрам. О, што барат, бе, две, реков, овде? Рече, шчиците ќе брам. Јас, реков, имам љубовник тука, бе, ти, затворено. Ти, реков, да ми го најдеш љубовникот тука. Бам, уште еднуш, уште еднуш, пруга го бркам и со мајне. Тој иде до чаршија и во еден дуќан влезе и тука умре наместо. Црн како ова, што го би. Наместо него го остави. Ама зошто тогаш, бабо, имало комити, а сега немат комити? Ам сега веќе го добивме ние. Сега наше е, не од Турци, тога беше турско, зато имаше комити. Било многу мака тргавме од Турците ние. Разбра ли ни? А ти, бабо, можеше ними да ги избиеш? Како си можела јас? Јас малче со бе. Ти ми рече, а нас ти им комитко. Доста бе зборбите, јас имам маж Албанец, да разбери, ќе ме остави со се момичина. Не земајте ми го греот од момичината. Ги мамеше, бабо? А, насам си ти им ѓаволко, знаеш, многу, многу да збориш ти. Така тебе ти вика? Аха, мамиш ти. Не, јас сум бабо. Ти, бабо, навистина или ги мамеше? Кога стиса за овај што го опра јачината, за калфата дома, си од тучма беше кренато, нош јаческо. Јас водата, петка ти блага, беше од три недели тога. Во останието од пет беше. И од повија вака, све. Во рулчево да Кој ги отпавија, бабо? Турците. На кој? Тетка ти блага. Бебина ти е беа. Бебе, бебе беше. И се најдо кај баба стара. Кај мајка ми. Мајка ми спиеше со тетка Весела. И мајка ми страшливо беше, нема. Нема беше. Не зборвеше пред него. Не можеше да збори. Зашто? И тој збори му жалко една. И јас му се пуши. Што ја мачиш бе старата, реков. Нема ја та, не пуши, ко не смее да збори. А тоа знаеше, баба? Нема ја направи, јас не знаеше, тој ти нема. Нема ја направи. А не, рече, Андон, Андон си е дома, му реков. Каде? Од другата страна. Отвори вратата, влего кај него. Влего кај него, јас пак му имав речено, ти да не станиш, да си ќутиш, да ништо не знаеш. Тој стана вака просто, кој ти погаши, по кошура. Кој? Од Иванка татко е. И тој со кундакот, данк! Што е то кундакот? Мартинот. Што е Мартин? Пушка. Пушка. А, поплеши. О, било, рече, ме опрала и пустина, рече мене. И јас не знам како скокнав, али леворлевот овде ги имав. Без леворлев јас никаде не одев. Овде го држев. Влегов натре и тој се токму да го душениш. И јас кундакот вака, так, овде почело него. Ова вака, го растепив, крви да тече, да, а, не, ѓаволко, вика. До Бога. Што е то ѓаволко, бабо? Каурко. Каурко. Така биле, така беа Турците тога. Зато станавме старомладо, со целите ноќите Турците ги бијаме, да не остане Турци. А тогаш, бабо, имало цркви, во црквите икони имало? Икони полно имаше, ама Турците не џиба иконите биле. А вие, бабо, се молевте тогаш? Како не се молевме ние? Ние тие светците не крепеа. Турците џамија си одеа се молеа. Црков не се молеа тие. Си има џамија тие. Тие во џамијата? Тие во џамијата, ние црков. А вие не во џамиите? А, не, не. Така биле, колку е сатот? Поди го за нашкола. Ајде, јас ти на уште тројчка. А? Ајде да чуеш. Не, има уште малу минути. Во 11:05, уште 20 минути има точно како гледам. Така од Турчина имавме мака ние. Дури го истребивме Турчина. Дури си ојде. И вие, бабо, сте се мачеле? Мачени, помачени од нас не. Баба ти довде сред зима. Три-четири зими довде саде. Во зима се работеше. Во лето не смееше да донесе такви работи. Заш? Зашо лето се пули, четет. Секој ден. А зима никој не, тоа е деврието ќе излези. Вие, бабо, полно имавте пушки? У владика, керко, ќеравот унпле го направивме и го заџудивме вака со Само пушки со дрва. А? И пушки, муниција имаше. Што е то муниција? Што е муниција? Оние куршуми? Куршумите. А, вие. И револвери. Се не носевме у Настевци. Од кај Настевци носевме у Пармаговци горе. Наполнавме све. Ко дојде тоа време за да се бие, готово имавме све. Манихерки толкај беа биле. Кој? Имаше пушки олкај. Старци пушки. О, бо, бо, бо. А се не манихерките, е, олкај беа. Што се тие? И тие пушки беа, ама не хептиви колку. По две на рамо носев, кој ќе носев некој. По две, по две. А од пушките на шчита леб, во цедило завијани, на глава пак шчитата леб, ги од леб носиш нафурна, ги однесеш кај шо требит. Мачени, мачени! Овде зашо ова не е мое. Чекај. Од тежина. Шо е тоа, тета, бабо? Ме боли од шчиците, на глава шо носев. И овдека имаш ти, бабо? Од десно ме боли повеќе. Од лево не. Така биле, така ни кажеше на момичина. Во турско речи, и тебе, колку биле мачни. Бабо, и тебе чичкото Лазо ти ја подарил ова дека ти така си се борела? Е, зашо се борев ми подари ова. И тебе прва те нареди. Прва ме нареди чичко Лазо. И ти со ова, бабо, треба да ја чуваш, а? Тоа е прикаската на баба Славка од Охрид. Тоа е прикаска и на уште стотици наши жени, приврженички на револуционерното дело на Македонците од првата деценија на ова столетие. На тие наши маченички, од кои немал број сѐ уште се наоѓаат меѓу нас, како жива страница од летописот на нашата земја, страница што се чита простосрдечно и директно, но секогаш со возбуда, секогаш со чувство на првична доживеаност.